Клучна предност на системот Steer by Wire е тоа што воланот повеќе не е механички поврзан со тркалата и управувачкиот столб повеќе не е потребен. Сензорите на воланот испраќаат импулси до електричниот мотор кој ги управува тркалата. Решението обезбедува и поголема прецизност бидејќи дејството на управувањето варира во зависност од брзината и типот на подлогата. RZ е опремен со втора генерација на системот Steer by Wire, кој му овозможува на Lexus да испорача аголно управување од 200 степени. Од ова ќе имаат бенефити моделите на Toyota кои опремени со Steer by Wire ќе пристигнат во Европа до 2025 година. Првата Toyota со оваа технологија најверојатно ќе биде електричната BZ4X, која е донатор на RZ. Тојота објави дека почнувајќи од BZ4X сите инструмент табли на нејзините автомобили ќе бидат дизајнирани да ја надополнат правоаголната форма на воланот. Во системот Neo на Тојота, Steer by Wire нема педали. Забрзувањето и забавувањето се контролираат од управувачот. Решението првично беше развиено за возачи кои не може да ги користат своите нозе, но технологијата би можела да има поширока примена во иднина. Оваа технологија на управување на возило без педали би можела да се примени на идните автономни возила каде мануелната контрола би била исклучок, а не правило.